Владата на Бојко Борисов денес го преживеа и петиот обид на опозицијата за изгласување на недоверба, побарана од опозицијската Социјалистичка партија. 102 пратеници беа за, а 124 против, во намерата да се сруши таканаречениот кабинет Борисов 3. Премиерот Борисов не присуствуваше на гласањето на недоверба, бидејќи во исто време беше во Брисел. Експлозија на долгови и извршување ја чекаат Хрватска од 1 ноември. Тогаш завршува рокот до кој не може присилно да се извршува наплата кај фирмите и физичките лица. Помеѓу 380 и 400 илјади нови извршувања претстојат во Хрватска, а многу граѓани и сопственици на фирми и не знаат од каде сѐ им доаѓаат решенија. За да се спречи катастрофата од долгови и побарувања, Хрватска размислува извршувањата повторно да ги врати на судовите. Триесетина претежно луѓе од обезбедувањето на избеганиот во Дубаи бугарски милијардер Васил Бошков денес се уапсени во Софија. Ова е трета акција на бугарската полиција која спроведува апсења поврзани со истраги за бројни убиства, изнуди и малтретирања сврзани со тајкунот Бошков.